Niti во Израилот не најдов таква вера, вели Господ Христос на стотникот. Каква е, браќа и сестри, таа вера што не најде од друга страна Петар, апостол, тој од Израилот, и тој е тврдина на верата, како го прима црквата. Нешто друго сака да каже Господ Христос. Сака да каже дека на тие луѓе што не им е објаснето каква вера е верата во вистинскиот Бог, а беа сите такви од неизраелскиот народ. Зашто од времето пред Христа и за време на Христа, во суштина, тие што ја имаа правата вера им беше претходно откриена, а на другите не им беше откриена правата вера. И сега овај стотникот, тој е стотник на 100 души што се поставува во војската еден, како денес бригадир на чета, да кажеме, или не знам, значи голема функција, не е мала, не е десетар на 10 души, туку на 100 души. Тој му вели, му кажува на Христа, не треба да дојдеш дома кај мене. Не е дека стотникот не може да ја подготви куќата за да дојде еден таков угледен гостин. Туку затоа што ја разбрал вистината на верата, а таа вели, ако јас како стотник му велам на еден војник оди и тој оди, му велам на друг дојди и тој доаѓа, и на трет му давам некое трето послушание и тој го врши. Ти како Господ можеш се. Тоа е длабоко, браќа и сестри, разбирање на верата. Разбирање дека Господ не е само обичен човек кој треба како секој доктор, да кажеме, да појде да направи операција. Иако денес велат дека операција може на далечина да се прави со овие прецизни инструменти кои ги има и преку мрежите на интернет кои постојат. Дури и тоа е возможно. Меѓутоа, во тоа време, пред 20 века, некој да има сознание за тоа дека овој човек, Христос, кој го гледа, тој е и Бог и човек, секако, ама го гледаат луѓето како човек. И велат, како може да биде на повеќе места во исто време? Тоа не познава природата, тоа е закон на природата дека еден објект може да биде само на едно место во едно време. Не може во исто време да биде на две места. Меѓутоа, овој стотникот ја разбира полнотата на седржителството Господово и секаде присутноста. И тој вели, ако ти си Господ, не го кажува тоа во Евангелието, меѓутоа сигурно така го мисли. Ако ти си Господ и ти си секаде присутен, тогаш ти си присутен и во клетките на мојот слуга. Нема потреба да одиш ти 1 километар до домот мој. Кажи само еден збор и тие клетки од слугата мој ќе бидат веќе здрави, тие што се болни. Тоа го пофалува Господ Христос како голема вера. Зашто не е само голема вера, да рече вака човек, туку длабока вера. Длабока вера и длабоко разбирање на нештата кои се случуваат уште во предхристијанско време. Да знае човек дека Господ е секаде присутен, во секоја клетка, во секој електрон, секаде каде што постои, секаде е Господ. Тоа е длабока вера. Тоа е и познание и знаење на верата. И тоа го пофалува Господ Исус Христос. Уште една доблест голема има овој стотник, кој велам бил римски стотник. Значи во римската војска не бил евреин. Ајде малку да очекува човек евреин,
па толку векови ми објавена верата, па нешто да разбираат повеќе. Овој бил римјанин. И со таква вера, затоа и Господ го пофалува. Меѓутоа, оно што е зачудувачки е тоа што овој римски граѓанин имал милост кон слугата свој, слична на милоста која има Господ кон сите нас. Замислете, во тоа време владетелско општество зборуваме, пред 2000 години. Тој има милост за слугата во време кога можело на слугата робовласникот да му направи што сака и пред никого да не одговара. Дори да го убие и да не одговара. Тој има милост, велите, молам Христе, дојди да го излечиш слугата. Слуга во тоа време се фрлале како денес отпадоците што ги фрламе. Значи, безмилостни биле робовладетелите. Меѓутоа, оно што покажува овој стотник е дека е милостив. А во што личиме најмногу по милоста и милосрдието на Господ. Од него добиваме. Ние како луѓе сме немилосрдни, браќи и сестри. И вие знаете, дури сте слушале, ако е потребно да преживее, некоја мајка си го исекла на парчење сопственото дете, за да се храни да преживее од него. До таму оди милосрдието, односно немилосрдието кај човек. А да биде толку милосрдив робовласникот на својот роб, тоа е невообичаено за времето во кое што се живее. Меѓутоа, овој стотник бил крајно милостив. Не побарал милост за својата сопруга или за децата своји, или не знам, за равен на него што е некој друг стотник. Туку побара милост за крајно подчинетиот на него роб. Тој бил слугата. По тоа се гледа сличноста на овој стотник со милоста што ја има Господ кон сите нас. Ние сме уште може би помалку од робови. Така и се нарекуваме раб Божи, што значи слуга Божи. Ние сме слуги Божи. Меѓутоа, ни покажува милоста на еден човек дека може да се движи до димензиите кои Господ ги има кон човештвото воопшто. И тоа е зачудувачки, и тоа е за пофало, и тоа го фали Господ Исус Христос кај овој милосрден стотник. Да направиш милост од лаконство некое кај некој што очекуваш дека ќе ти возврати. Да кажем, председателот на државата или на владата ти побара да го однесиш од Крушево до Битола. Ако немаш кола, случајно, на плеките ќе го качиш. Само да му се додвориш. Ама овој човек нема на кој да се додвори. Не му се додворува на никого. Го прави тоа од права милост. Исто онака како што Господ го прави кон нас. Што има Господ од нас? Го прави од милост, затоа што е наш Бог, затоа го прави. Ама ние треба да знаеме да го признаваме тоа, дека тој е наш Бог и Спасител за сите времиња, во сите векови. Тој е единствен Бог. Нема друг Бог. Не познава човештвото друг Бог. Познава лажни богови. Има многу религии со лажни богови. Меѓутоа, ние православните веруваме во Бога кој ни се откри. Не е скриен нашиот Бог, да како некои религии што имаат скриен Бог и никогаш не откриет. Нашиот Бог ни се откри. Пред 2000 години слезат со нас овде да руча, да вечера, дојде на тајната вечера, да им даде на апостолите леп и вино кои се тело и крв Христови. Тоа е нашиот Бог и тоа треба крајно да го цениме со сета длабочина на помислата која можеме да ја имаме.
таквата длабочина ни ја дава токму ваквите настани во Евангелието, кои се настани кои сите нас ни отвараат нови димензии на нов свет, на живење во Царството Божјо, уште сега и овде во ова време и во овој век. Сакам да ви спомнам, браќи и сестри, како што гледате и како што сте запознати, ќе имаме ракополагање во ѓаконски чин на соодветното место во кое е предвидено во литургијата, бидејќи може би овде не се случувале често ракополагање, само да ви соопштам дека ако сметате дека кандидатот за ѓакон е достоен, на моето викање аксиот, што на грчки значи достоен, а ние ги почитуваме тие зборови, затоа ги имаме во ракополагањето, ќе одговорите со аксиос. На моето прашање достоен, вие одговарате со достоен. И цела црква масовно тоа треба да го изрази, дека кандидатот кој е предвиден да биде во ѓаконски чин е достоен да го прими чинот, и затоа што црквата тоа го одобрува. Не е само епископот да сака некој да ракоположи и доволно тоа. Цела црква треба да одобри некој да биде ракоположен во ѓаконски или во свештенички чин. Со Божја помош сето тоа ќе следи и ќе бидете учесници во овој голем настан. Милоста Божја да биде на сите вас и нека ве чува, нека ве храни во сите дни на вашиот живот.